Има една работа, ако би сакал со ова да коментирам, не го имам спомнато тоа или не имам направена анализа на таа тема, во моментот кога Никола Груевски размислува да се повлече од лидерско место во мора да помена, тоа е после локалните избори 2017 година, се спомнува многу имења. И Никола Поповски, Илија Демовски, Антонио Милошевски, така натаму и така натаму. Меѓутоа, луѓето кои ги познават работите велат дека во финалето се кршел изборот помеѓу две имења. Едното е Христијан Мицковски, второто е Емил Димитриев. Емил Димитриев беше технички премиер, една година без малку беше технички премиер. Имаше одлични релации со тогашниот американски амбасадор господин Бели, а имаше одлични релации со оваа олигархиска структура околу Хари Костов, оде заедно на лов без снимање во Источна Македонија така натаму и така натаму. Значи Мјалков, Груевски и таа екипа нели кој одлучуваше во МРО ДПМН размислуваше дали Мицковски, дали Емил Димитриев. На крај се одлучува за Мицковски. Зошто се одлучува според вас за Мицковски? Јас на вистина не знам, ги немам овие информации, меѓутоа факт е дека за Емил Димитриев сиве овие години и впрочем тој беше 5 или 6 месеци технички премиер и не слушнавме скоро 12 месеци. Не слушнавме ниту една афера да излезе за него и ако говориме о тој аспект, сигурно дека е направена огромна грешка, ако бил веќе во комбинација Емил Димитриев, зошто да не би бил тој, бидејќи очигледно проработеле некои други критериуми кај Груевски. Очигледно тој чувствувал повеќе сигурност во Мицковски. Во Мицковски, дека ќе биде подсврст во одбраната и на сето она што би му се случува, за разлика од Емил Димитриев, кој што сепак е помека го човек и по компромис.